Над 6000 битолчани членови и симпатизери на владеачката партија ќе присуствуваат на вечерашниот собир во Скопје, информираа од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Битола. Граѓаните од повеќе локации низ градот заминаа со организиран автобуски превоз и собствени возила. Мирно ќе го изразиме нашето право, значи има легитимно избрана власт на претходните парламентарни избори, која подржуваме. Ќе му дадеме целосна подршка на ВМРО-ДПМНЕ како државотворна партија која што уште од 90-те години се бори за создавање независна македонска држава. Мислам дека треба да остане ние вечерва голема подршка, цела Македонија ќе се собериме, ќе му дајме на Груевски цела влада. Иако голем број од овие граѓани се вработени во јавните установи, директорите тврдат дека нема да се наруши нормалното функционирање на институциите.